Вие сте први што влегле во таа сала додека сум ја тука, а и претходно не сум гледал многу, кај што држиме седници на влада. И ми е многу големо задоволство и многу ми е драго што денеска сте гости, затоа зашто ние сме држава и влада во која што се почитуваат и се афирмираат сите форми на инклузивност на сите лица кои што имаат потреба, постарите и другите стручни, како професорите што се тука, да им помагаат и да го унапредуваат нивното и живеење, меѓутоа утре и професионален живот. А овој и оваа година го обележуваме Светскиот ден на свеста за аутизам, кој што поминува во сенка на здравствената криза, со која што како држава се бориме и успешно се изборивме до сега, и која што поминува во време на светска економска криза, која што е предизвикана и од енергетска криза, но и од војната во Украина. Ние имаме, како што видовме горе, многу министерства, кои што на свој начин и според своите одговорности ги извршуваат задачите за да може сите граѓани во државата ги добијат услугите кои што ги заслужуваат од државата и кои што им припаѓаат. Па така Министерството за здравство во соработка со Сдружението на граѓани за лица со аутизам во мојот свет, кои што се тука, овозможи користење на одредени простори кои што ги имавме во Скопје, во Охрид, во Тетово, за да може да се даваат поширок спектар на услуги на децата на кои што им се потребни тие услуги. И секако да биде олеснување и за родителите на едно место кое што ќе биде средено на начин кој што е според европски стандарди, да може да се добијат и услуги. Услуги од она што разговаравме со министерот за здравство, се овозможува и преку ангажирање на голем број на професионалци кои што работат во овие центри. Меѓутоа и од голем број на невладини организации кои што на вистина помагаат во една област која што е многу значајна и која што не насега сите нас, бидејќи овие деца се сите наши деца, а родителите се исто така дел од нас, родителите. Ние исто така се трудиме и преку програмите на владата да создадеме програми за рана интервенција и рехабилитација со цел последиците во подостежниот развој да бидат помали. И тука морам да ги пофалам професорите од Филозофскиот факултет, од Катедрата за дефектологија, од Македонската академија на науки и уметности, професорите и стручните соработници, кои што на вистина својот живот го посветиле на вистина една работа која што е потребна во обществото и која што на вистина многу помага како на децата, така и на родителите. Ние редовно спроведуваме и активности во рамките на програмата на Централната влада, каде што сме денес, со кои што се овозможува услугите кои што се достапни за сите граѓани, буквално да бидат достапни за сите граѓани. И ово особено се однесува на исполнувањето на правата, кои се однесува на исполнување на права пропишани со кодексот на со Конвенцијата на Обединетите нации за права за лицата со попреченост. На светскиот ден на свеста за аутизмот да останеме заедно, да се поддржуваме едни со други и да покажеме солидарност со овие лица. Кога зборуваме за нашето општество, ние навистина изградивме едно граѓанско општество, општество кое што е еднакво за сите. Јас тоа едно општество за сите не го гледам само низ призма на етничка еднаквост, туку го гледам низ призма на секаква еднаквост, од секој аспект и на родова еднаквост, меѓутоа и од аспект на еднаквост на сите лица, без разлика на тоа каква помош на нив им е потребна во текот на развојот и во животот. Аутизмот е една од различностите, една од шаренилата што се чинуваат нашата средина и нашата обврска како влада е да продолжиме да работиме за унапредување на системските решенија кои ќе го олеснат животот на лицата и на нивните најблиски. Да овозможиме развој на овие деца, но наша најголема должност како луѓе
и пред се како луѓе е да се прифаќаме едни со други, да се поддржуваме и на тој начин да имаме вистински и правилен напредок како општество еднакво за сите. Ви благодарам што сте гости денес. Владата ви е секогаш отворена и во секој момент можете да дојдете кај мене во кабинетот, доколку има било каква потреба, и да може услугите кои што се потребни да се одвиваат на најдобар можен начин. Седен аплауз!